Здружението за родова рамноправност „Еманципирана жена Кичево“ денеска организираше локална конференција за креирање на локална стратегија за социјална инклузија на млади и жени во рамки на проектот Македонска активна платформа за социјална инклузија, МАПСИ, кој е поддржан од Европската Унија со средства на ИПА компонентата за развој на човечки ресурси. Здружението за родова рамноправност „Еманципирана жена“ од Кичево се локални партнери, координатори на оваа активност, која е дел од проектот МАПСИ, кој го имплементира Институт за економски стратегии и меѓународни односи од Охрид и партнерската организација Македонско женско лоби од Скопје. Целта на оваа конференција беше да се соберат сите локални чинители кои ќе учествуваат во формирањето на локалната активна платформа за социјална инклузија на млади и жени на општина Кичево и истата ќе претставува почетна точка за континуирана работа, креирање на база за понатамошна соработка и развој на дијалог. Ваквата конференција ги обединува сите локални чинители, вклучувајќи ги институциите, претставници исто така, значи, од општината, понатаму претставници на граѓанскиот сектор, а се со цел да се креира прва таков вид стратегија на локално ниво, бидејќи иако општина Кичево има свои одредени програми и досега работела и во делот и на зајакнувањето и на жените, и на младите, и на останатите маргинализирани групи, сепак, како една целосна стратегија која би ги опфатила сите маргинализирани групи, сѐ уште таква нема, па токму ова е една одлична можност преку европски финансиран проект да се создаде една стратегија која што ќе овозможи социјална инклузија и на младите и на жените, меѓутоа со предлог мерки кои што пак на младите и на жените понатаму ќе им овозможат многу подобро, повисоко ниво на вклученост во локалната заедница. Активностите на МАПСИ проектот се во насока на зајакнување на релевантните чинители, локална самоуправа, владини институции, невладини организации и други, во создавањето, спроведувањето и следење на програмите за социјална инклузија со посебен фокус на градење на партнерства, вмрежување и соработка.